Универзитетът е чувар на националното достоинство на гражданите и како таков мора да поддржува активности кои одат во насока на тоа на промоција на она што значи културно наследство, она што ние како територија го зафаќаме како наша држава. И мислам дека книгата за ранохристијанската, да кажем, архитектура на подрачите на овој дел од републиката, мислам дека е исклучително важно прашање во поглед на она што значи наше битисување на овие простори и истражувањето од во нас на тоа да го потврдат нашиот идентитет во оние, да кажеме, ранохристијански развој периоди во еволуцијата на секоја држава, па и на нашата држава. Затоа ние како универзитет без резерва подржуваме вакви активности и мислам дека ако тоа универзитет не го прави, тогаш не знаеме што треба да правиме. Мислам, нема резерва во тоа дека треба да подржуваме таа активност. Сето она кое што е напишено внатре, значи во книгата, тоа припаѓа на еден долг временски период, некаде сега, нели, приближно ќе кажем, околу 3 децени, и во книгата, значи, ги офаќа сите објекти кои што се поврзани со ранохристијанската архитектура во временска рамка од 4 до крајот на 7 век. Значи, влегува базиликите, кои ги има трокорабни, петокорабни, па ги има еднокорабни базилики со централен тип и еднокорабните, нели, цркви, кои што се, нели, поврзани со црквите. Додека од другите објекти, тоа се крстилниците или баптистериумите и гробниците. Во книгата е направена типологија, значи типологија на сите овие базилики, цркви, гробници, нели, ставени се во една категорија, значи со посебни типови и така натаму и така натаму. И тие, веќе реков дека припаѓаат на една временска рамка, значи од 4 до крајот на 6 век, влијанијата, значи кои што се присунели, бидејќи, значи, знаеме дека во 4 век, нели, дека Римското царство се дели на источно и на западно, и сите влијанија, значи, кои што ги има во овие објекти, се под влијание на Цариград, односно на Константинопол, значи сите влијанија во архитектурата и се направени по христијанскиот канон.